Распишан е тендерот за откуп на земјиште за изградба на бензински пумпи. На територијата на општина Велес ќе се градат две бензински пумпи, и тоа на локации кај Ветерско со големина од 50.000 метри квадратни и кај селото Чолошево со простор од 40.000 метри квадратни. Почетната цена ќе изнесува 200 dinara од квадратен метар за сите оние кои што се заинтересирани. Огласот ќе објавен и ќе трае до 27 овој месец, потоа се надеваме дека ќе се премине кон избор на најповолниот понудувач. Тоа е дел од оние проекти што претходно ги кажувавме, ги најавувавме во предизборието, дека ќе понудиме локации, атрактивни локации за можни попатни туристички, нели, услуги, користејќи ги, се тоа ќе се користи во транзитниот туризам. Јас очекувам дека ќе има заинтересираност, затоа што локациите се на одлично место, поготово едната локација кај Ветерско има изградено и дел од инфраструктурата. Градоначалникот Чедиев очекува интерес за локациите и по 27 август, кога завршува тендерот, најави дека ќе биде објавено кои партиципирале на него и кои се најповолните понудувачи. Според него, изградбата на нови бензински пумпи во општината ќе значи многу за локалната економија. Затоа што и парцелите се со голема површина, добивката ќе биде солидна, со оглед дека 200 денара почетна цена од квадратен метар, меѓутоа за мене е многу поважно што доколку се продадат тие две локации, ќе имаме по дваесетина минимум вработувања и на едната и на другата локација. Значи, токму она што е карактеристичното вработувањето е во овој, за мене е во прв ред. Секако, тука се и комуналиите што ќе бидат уплатени со изградбата на тие објекти, бидејќи се предвидуваат да бидат поголеми објекти, значи се оди на едната површина да биде од 45% изграденост, на другата околу 37-8% изграденост, значи и тука ќе има солидни комунали кои што ќе влезат во буџетот на општина Велес, меѓутоа пред се е вработувањето, отварањето на нови работни места. Долж коридорот 10, бензински пумпи ќе се градат на девет локации, две од нив и припаднаа на општина Велес.